Ова е еден од оние денови кога сите граѓани на Република Македонија може да бидат горди, без исклучок. Денеска стигнавме, сите заедно, до едно од најважните, темелни одредници на патот до целосно остварување на нашите стратешки цели. Денеска сме чекор поблиску до членството во Европската Унија и до достигнување на економските стандарди на Европската Унија за сите граѓани на нашата земја. Во својот извештај до Европскиот совет на Европската Унија, Европската комисија предложи кристално чиста, безусловна препорака за почеток на преговорите за Република Македонија. Во изминатите два извештаи на Европската комисија, заради длабоката политичка криза и заради заробена држава, препораката за почеток на преговорите беше суспендирана и условена со одржување на фер и демократски избори, со имплементација на договорите од Пржино и на препораките на Прибе, односно со обезбедување слобода, демократија и реформи. Оваа година препораката е чиста и безусловна, а тоа значи дека Република Македонија го исполнува основниот политички критериум за членство во Европската Унија, што треба да овозможи почеток на преговорите за пристапување во членство во Европската Унија. Ова исто така значи дека политичката криза е зад нас, дека Европската Унија со внимание и со почит ги следи реформските и политичките процеси во нашата земја и дека сме влезени во редовни политички процеси како секоја функционална демократска држава. И еве, соодветниот одговор стигна денеска. Комисијата ни одаде признание, ни потврди дека сме на вистинскиот пат и ја отвори вратата за Европска Македонија. 17 април е голем ден и датум. Ова е ден кој ќе биде запишан на светлата страна на поновата политичка историја на Република Македонија. Никој да не се сомнева. Најголемата заслуга за овој напредок, за ова успешно спроведување на реформските процеси и оваа препознавање на вредноста на реформите ја имаат граѓаните на Република Македонија. Владата посветено и одлучно ги сработи реформите, но одлуката да се стави крај на една штетна, погубна политика и да се отпочне нова реформска и прогресивна страница на нашата иднина, ја донесоа граѓаните. Граѓаните се бореа за демократија, напредок, слобода и правда. Тие избраа нова власт и ја задолжи оваа власт да спроведе итни реформи. Власта послуша и се фати за работа. Граѓаните потврдија дека многу добро знаат што е важно за чекорењето на Република Македонија кон Европската Унија. Граѓаните знаат дека со овој наш процес на приближување и за членување во Европската Унија обезбедивме европски стандарди во работа на институциите, а тоа значи подобри услови, подобри сервиси за граѓаните. Одењето кон членство во Европската Унија значи и подобра бизнис клима, повеќе инвестиции, повисоки плати, повеќе пари кај граѓаните, а сето тоа е подобар живот. Затоа, огромно мнозинство од граѓаните го поддржуваат за членувањето на Македонија во Европската Унија и НАТО. Македонија ќе добиеше препорака за почеток на преговорите дури ако опозицијата не се вратеше во собранието. Но го направија вистинскиот чекор. Со враќањето покажаа дека навистина има нова политичка клима во Македонија и дека не се заборавени државните интереси. Затоа ова е успех и на опозицијата, предводена од ВМРО-ДПМН. Ке го продолжиме процесот за градење консензус по клучните прашања, како што успеавме да постигнеме согласност за неколку пакети реформски закони, следењето на комуникациите, изборни и судски реформи. Еден дел од тој пакет веќе заедно ги изгласавме во парламентот. Верувам дека и така ќе продолжиме и за другите закони и теми од национален интерес. Власта покажа дека е инклузивна, дека прифаќа различно мислење. Опозицијата покажа дека е свесна и за сопствената одговорност и исто така покажа дека прифаќа различни аргументи. Придонес секако имаат и БЕСА, Алијансата за албанците и Демократската партија на албанците. Но не запираме тука. Силно сме уверени дека ова е нов, поволен ветар за нашите идни заеднички остварувања. Во тој дух на искрена надеж и посветеност разговараме со нашиот сосед Грција.
Остануваме заеднички фокусирани на решавањето на долгорочниот и долгогодишниот проблем кој го имаат со нашето уставно име. Сакаме за брзо време да го решиме овој спор и за навек да го затвориме и оваа прашање. Извештајот на Европската комисија е извештај создаден од нашите искрени партнери и сопатници низ сиве овие години и премрежија. Извештајот содржи јасни насоки до отворената врата на Европската унија. Останува на нас, на тие насоки, да ја додадеме енергијата, убавината и различноста на нашата Македонија. Сега е време сите да се вложиме уште посилно во евроинтеграциите. Сега е време да се истакне креативноста и одлучноста на македонците, на албанците, на турците, на власите, на ромите, на србите, на бошнаците и на сите други, за да покажеме дека во единството на различностите делиме европски вредности. По извештајот покрај тоа што ја дава чистата препорака, секако наговестува и одредени слабости, ги напоменува со конкретно и прецизно укажување на кои што треба да продолжиме да работиме. Знаете дека ние сме биле секогаш транспарентни и сме кажувале. Делот на капиталните инвестиции мораме да го засилиме. Сме биле транспарентни и сме зборувале дека мораме да ги зајакнеме фискалните капацитети на Македонија. Имаме голема даночна евазија, затоа работиме на измените на фискалните системи во државата, генерално се со цел подобра наплата на приходите на државата и отклонување на сивата економија. Знаете дека ги дадовме нашите одговори за политизацијата на државата. Македонија и како променет. Веќе имаме експерти, представници од граѓанските организации и слично. До ден денеска некои 20 до 25% луѓе не се променети, регулаторните тела се останати и како е многу поразлично. Веројатно треба да продолжиме да работиме и уште повеќе да се унапредуваме, но ова денеска верувајте е голема силна потврда за перспективите на Македонија, за тоа што е сработено досега и силна мотивација и мене, и на владата, и на сите овие луѓе, и останатиот дел од владата, но и сите други директори, институции, реков пред се граѓаните, сите заедно да продолжиме да работиме во тој правец, заради тоа што навистина ова и денеска е заеднички успех, но и постигањето на конечните цели, а тоа е членството во Европската унија, е исто така заеднички интерес на сите. Имаме напредок во овој процес и е како многу поразлично од било кога порано. Тоа ми дава силна желба, волја, оптимизам да продолжиме и навистина е возможно во неколкуте недели кои што доаѓаат пред нас да се изнајде решение. Тоа може да значат и 2 и 6 недели. Рековме, ние правиме напори сето тоа да биде пред самитот на ЕУ во јуни, заради тоа што тогаш ќе се носи одлуката и за датумот за преговорите, но би биле среќни ако и порано, но знаеме дека пред се и над се е важно да се реши овој проблем, кој што навистина, како што реков и во моето обраќање, е деценијски проблем и веројатно е последното билатерално прашање кое што е отворено пред Македонија и треба тој исчекор да го направиме, секако водејќи грижа за достоинството и идентитетот на двете страни. Ние покажавме европски манири, не само за тоа што досега го правиме со Грција. Сигналот го испративме градејќи го пријателството со сите наши соседи, со договорот со Бугарија и верувам дека Европската унија ваквиот европски однос или европско однесување на Македонија знае да го почитува. Гледате дека потврдуваме учество на сите. Ова навистина е заложба на сите. И на граѓаните, и на опозицијата, на власта, и на институциите на системот, и како можеме многу што да подобриме, заради тоа што ако работиме без разлика од кое место за интерес на граѓаните и им служиме на граѓаните, за интересот на Република Македонија, јас верувам и понатаму Европската унија преку ваквиот вокабулар ќе испраќа пораки на препознавање на таквиот однос во Република Македонија, која што сака да биде и може да биде рамноправен партнер и на Европската унија, а секако паралелно со тоа знаете се надеваме и на НАТО.